Ако студијата на Обединет Балкан за чист воздух утврдила дека загадувањето на воздухот во Западен Балкан предизвикува 30.000 предвремени смртни случаи, а последиците вклучуваат и пократок животен век и влошување на јавното здравје, тогаш неизбежно е еко здруженијата и институциите во општина Кочани да го согледаат тој аларм и да дадат што поконкретен придонес во справувањето со проблемот на 21-виот век. Дотолку повеќе што Заедничкиот истражувачки центар на Европската Унија укажува дека фактот дека загадувањето на воздухот во просек придонесува за намалување на животниот век помеѓу 0,4 и 1,3 години во земјите од Западен Балкан, да се постави намалувањето на загадувањето на воздухот како национален, регионален и меѓународен приоритет и да се интегрира во сите процеси на планирање и примарно барање. Можеби заради тоа и на локално ниво треба да се зголемат буџетските средства за контрола на загадувањето и да се воспостави систем за следење на загадувањето и неговите здравствени ефекти. При тоа граѓаните перманентно да се информираат за последиците од загадениот воздух, за што помасовно и самоиницијативно да се вклучат во борбата за подобрување на квалитетот на воздухот и тежнеење кон целта за продолжување на сечи животот.